Ajde. Ajde, odi i gledaj da zemeš nekoja para. Pojke, oti. Nema ništa doma, tatko. Znam deka nema ništa, ama šo da prav? Da imav barem sin da mi pomagaš okolo rabotata, ќе печелев троа појќе, а вака сам толку можам. Ама јас секогаш ти велам да дојдам со тебе по дрва, а ти не ме пушташ. Хај се, а ти женско ќе одиш со мене по дрва. Ај, срамота е, не личи, за мажење си веќе. Рано ми е уште за мажење. Ако не можам да одам по дрва со тебе, тогаш можам да жнијам, да аргатувам. Не, додека сум јас жив, тоа нема да го работиш. Ајде, да одиш. Ама... Гледај да земеш нешто појќе од мене, ти отпад. Појќе, појќе, толку колку што чинат дрвата, толку ќе земам. Ама, овие се поубај? Да, не, знам, знам, арно видиш, ајде. Малку се. Ајде се здрави, ајде да одам доста. Ајде, ајде. Правевме муабет. Ете, Марко, нема баш многу да ги израдувам. Малце пари зедов од дрвцата. Јаш, со оваа грудка сол, што ќе ги израдувам со неја? Ах, бре, Господи злате, сега да си толку милозлив, тоа грудка сол да можеш да ми ја сториш злато, аш полсун ќе ти речам. Со ова ќе се куртувам од маките. Ете, и девојчето ми велеше да ја земам на дрва. Оти не можам сам. Ќе ја земам галиба од утре. Повеќе пари треба. Ах, златен Господи! Ах, да можеш да ја направиш златна оваа грудка. Зошто ме викаше страдна душо? Не чуди се и со земи се. Јас сум, зошто мене ме бараш. Господи мили и премили, па не те викнав јас, така јас те... Не чув и дојдов да ти помогнам. Ке ти ја услиша молбата, ако ми ветиш, дека нема да ја заборавиш таа добрина и дека ќе им помагаш на сиромаси. Како не ќе помагам, мил Боже, ќе помагам. Оти ја знам што е мака, што е сиромаштија, чунки тоа су, ќе помагам. Тогаш, погледај си во раката. Ете, така беше се поред, како што ви раскажа. Не прашувај, така беше кој ви велам. Вистина. Вистина. Фала ти, Боже. Фала ти. Фала ти што ме спас. Господи. Е, така, сега можеме веќе да речеме с Богом сиромаштио. Само, како прво и прво, што треба да купиме за куќава? Како прво и прво. А? Како прво и прво се треба да купиме, оти ништо немаме. Арно, ништо. Арно велиш, арно. Да. Така ќе правиме. Што да купиме? Ај, вака ќе речам јас. Ај, кажи. Да пойдеме ние сеја прво до терзијата. Да го облечиме девојчето ко што треба. За мажење да го дуздисаме. Вистина, најубаво да ја да тераме, ама и за нас нешто ќе треба. Оти. Нема да личиме по крајме, а после какви ќе бидеме. Ама за неа најубавото, оти. Арно велиш, најубавото за неа, оти ние за мажење. Така. Така сега. Ајде да се подготвиме и да ки нисаме лека по лека. Чекайте,
Кај Терзија. Кај Терзијата. Хајде, хајде, чекай. Не, сука, запишено. Како е земано, така си стои тука. Е. Само ќе ти кажем, за токав голем есат, Дересија, не можам да бакам. Не, Терзи. Ти, Терзи баши, што е работата? Јас можам, а веднаш да ти платам. Само не знам, али ќе можеме од ова да земиме парче. Кое? Е, вака. А ако имаш едно егенце, сакам да речем една пиличка, да отсетиш, да отсечиш, чунги, големо е. Не, сакам, сакам, Чурбаджи, не, греота е. Греота е ова да се сече со пила, зијан ќе оди од. Слушай, не треба сега да ми плати. Чеве, јас ти си запишам овде во тетеру, а ти сетне кој ќе го истопиш, па направо на посите парчиња. Е, така, така ќе го правам. Јас и таков нијет имам. Ага. Да го иситнам, да го стопам, да го направам, за да можам борчоите шо ги правам да се ги плаќам. Е, сеја, вистина, ако имаш ти една пилична, егенце, сечиш се парчиња. Не треба, Чурбаджи, не треба, еве, јас ќе си запишам овде кај мене во Есапов. Сетне би, Павлугесне, Чурбаджи. Друг пат повелете. Се што треба, јас тука ќе си запишувам. Добро, добро. Е, така, Лелија, така, добро. Па утре се мајка ми, пак ќе дојдам. Е, не убава. Па повелете и друг пат. Повелете, кога сакате. Ако треба и од дома да ме викнете, јас во секое време сум тука. Е, повелете. Е, па тука шо сте добе за утре? Може, може, може утре. Да се подразмисли. А, така, не. Тенкичко мисли. Арно, арно, бидува, бидува, бидува. Се дуздиса? Да, јас сум дуздиса. Да, да. Еве, готово е. Еле, нема Чурбаджи. Се е тука запишам. Овие немате уште. А, тоа ќе направиме и ќе направиме. Мене, чирачето не ми е. Не, арно ми е, чирачето ќе направиме се што треба. А, така, да. Ајде, со здравје. Со здравје, повелете па. Да, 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 утре ќе веќе бидам тука, ќе ве чекам. Лили, ова кокошка златни јајца ќе ми снеси. Чево наше да сака уште едно каве на татка да свари, а? Ти се пија? Како ќе сум не и тела да сварам? Та јас со тебе сака по дрва да одам, па за каве ли било работа? Ау! Ама нема каве. Се испи. Како не? Ама се ми се чини дека има уште малку. Како да има ми се чини? Е, има уште малку. Да одам докај бакалот? Докај бакалот? Или докај бакалчето? Што има ли ти? Што туку се крештиш? Не. Што слуша разве? Какво бакалче ме? Синот на бакалот. Е. Се загледува.
Ето ли што? Што? Голема е за мажење, што се чудиш? Е, таа работа ќе ја видиме. Колку да знаеш, ти кажува. Добар ден. А, добар ден. Што треба, пиле? Хајде. А? Ей, јас заборавив тебе ше додам до комшијата. Ќе се вратам веднаш. Дай на момево што треба. Ајде да ми кажеш што сакаш. Ке ти кажам што ми треба и зошто дојдов. Ама што сакам, не ти кажам. Кафе ми треба, тоа сакам да ми дадеш. За тебе од најубавото. И не се шегувај, туку кажи ми кога да дојдам да те побарам. Уште не сум кажала, а мајка нешто како да знае. Не губи време да не губам ум по тебе. Уште вечерва ќе му кажам. Не, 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 не. Подобро да не му кажувам, а татко ти нека дојде со стројник и нема каде да бега. Ќе му кажам дека сакам. Вечерва? Треба и јас да дојдам или не? Па, не знам како е адетот. Се договоривме? Ајде одам, татко ме чека. Јави тоа златната грудка и сите зајдоа по неа. Превере си, превере си, дава, дава, пишува, запишуваат. Море и пари ми даваат. Сега дури разбирам како им било на чорбаджиите. Ама, треба да видиш чорбаджија, за да го сетиш тоа. Порави, порави, влез. Седни, седни. Нека, нека. Ти пак ми носиш некого, а? А, женичкава да те помоли нешто, сака. А? Е, ајде, де, кажи да те чујам. На колена молам за троа паричка, за болно дете. Ете, ке ви работам, ке ви чистам, се што треба ке ви правам, ке перам, само да го избавам од смрт. Види, не оти, не ми се дава туку. Таби е таков имам за таа работа. Ти знаеш, јас не давам. Табијетот ми е таков. Арно, арно. Се научиле како во ан. Влези, излези, дај, зими, дај, зими. Почекай. Земи. Земи, земи. И не мораш да ме ги враќаш. Ке те викнам некогаш, ке помогнеш нешто, ке поработиш. Не брекај. Господ здравје да ви дава. Ај, на сите. Само за Арна некај. Ар со здравје. Со здравје, со здравје.
Здраво живо, титко. Здраво и жива, керко. Айде, со здравие. Со здравие. Ти, кај си до сега? Го печеше кафето? А, не, заедно го печевте, а? Го виде, а? Не ли е убав? Каже, каже колко е убав. Убав е убав. Тебе ти е убав, знам дека е убав. Да што? Вечерка дойде да ме поубара. Вистина! А сега што да правиме? Да му кажеме на татко ти или, или така? Од мене да шо? Само да дойде. Па не знам што му стана на татко. Што арен си беше. Арен сега? Си беше. Што сега? Сега... Сега да не стоиме? Туку ако дойде да приготвиме нешто, нема така да... Ајде, а кафето го пиевме, го испитме, го препитме, го забора, ја? Го забори! Го забора, бе. Ајде, ајде, о тоа што има ке смара, ајде. Вазике, вазике! Вазике! Добар ден, добар ден. Добар ден. Собаджијата? Дома ли е? Дома ли е собаджијата? Дома е, дома е. Ако може нешто малку... Знам. Назе? Знам. Некоја пара. На голема мака сме, чорбаджи. Зна. Ама ич не е на кејф денеска, да ви кажам, ич. Еве, една женичка пред малку ја испрати, така. Ај... Колку да истераме зимата, ај, друг пат, ај, може на кејф некогаш ке се побуди, ај, го знаете како ќе... Ко ќе каже, ја сум тако, пара не давам и... Ама може ке се премисли. Ај, проштевајте. Добро, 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 добро. Видиш што е човек? Ај, кој дјао ме напира од него пари да бараме? До вчера копук. Вода во очите не беше. Заборавил што е мака. Мак, да. Како сте? Арни, живи и здрави, а? За пари. Ако, ако не берете гајле, ќе ви дадам јас пари. Се ќе си платам. Јас туѓо не земам. Што си е ваше, ваше си е. Само, пријателе, и ти требаше малце да помогнеш, да најдиш човек, што да може да го истопи у бозлатото, да го иситни, па да ти платам. Иденко злато, то е тука, а? Во долапот. Ако сакаш да ти отворам да го видиш. Порека бе, пријателе бе. Не брзе бе, зашто така? Па не сме дојдени за тоа. Вака, види сега. Се што е од запишаното, ништо не сакаме. Све ќе бришиме. Дори ако треба и ќе го дадеме. Само и само да ни го дадеш најубавото што го имаш. Не те разбирам. А бе, бе сега, децата наши, што се вели долго време, се гледаат, се милуваат, нели? Па, дојдовме да ни ја дадеш ќерката. Да се осватиме, да ги зарадуваме децата. А, тоа не. Мојата ќерка да оди за бакал. Не за бакал, за бакалче. А мојата ќерка има да носи само свили, кадифе, танте ли за неје царски син, а не бакал. Ако сте дошле за тоа, да станете и да си одите. Ако не знаете каде е вратата, јас ќе ви ја покажам. И се ќе ви платам. До грош. Има и други бакали. Таму ќе си пазарам. А ти уста да не отвараш. Оти се е кажано. Знам што ќе кажеш. Јас тебе, човеку, не можам да те познаам. Човекот што го знам не беше ваков. Ете, отвори уста и ништо не кажа. Повелете одете си. Ајде, ајде. Овие галиба не ме разбраа.
Што е, бре? А ли е ова или куќа? Што сакаш, бре? Сакам корка леп и да преспијам. Сиромав сум, немам каде, инаку не би... Седни, седни, дедо, ке ти донесам да вечераш се. Прсус, какво седнување, бре? Каква корка леп? Па иде из негова и на двор. Татко! На двор! Дојди, дедо, јас ке ти дадам и ке ти испратам. Бре, заборави кој беше донекни? Дрвар! Дрвар! Заборави, дека Господ те награди затоа што беше арен човек! Не, затоа што умеам да чувам, умеам да работам, ете затоа ме награди. А не, кај крвен, крка лет е ки може да преспијам. Така ли оди тоа бе, така ли се даваат корки леп и да преспиеш, а? Така се даваат, ама знаеш каде се дава? Каде бе? Кај добри ристјани. Ете таму. Ето ствари. Кај оти да сега таа? Кај е таа? Да го испрати, ете таму е. Барав јас во големата куќа, ама ми рекоја дека сте тука. Та дојдов, како што е редот, да ви кажам дека черката ваша е кај нас. И дека кога сакате, можете да дојдете, да се видите, да се поздравите. Вратата кај мене ви отворена секогаш. Не знам дали можеш да ми простиш. Од мене се ти е простено, пријател. Епа, епа. Свате? А, свате? А, нека... А, а Ирлија? А Ирлија, нека иде со среќа. А, така, така. Е, се ја убав шо рече, вака се простивме за се, на толкова многу мака, парем едно арно да видиме и ние. Не, така, не, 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 не